Ullmann, Maximilian Ullmann, con Leimer. Ili Felmas, kakvo nedorazbiranje I 0-4. Нов шок за нашата репрезентација. Дали е тоа повторно Јакупович? Него втор погодок на мечот. Репрезентацијата на Австрија поведува со 4-0 стрелец на голот со број 11 Јакупович. Јакупович втор негов гол на овој меч, а вкупно трет во овие евроквалификации постигна гол и против Ерменија на гости, каде Астриците славја со 5-0, но големо невнимание во нашата одбрана и